Најавениот експресен пат Кочани – Виница – Делчево е влезен во студиска процедура, за што е објавен и тендер, изјави вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски. Во соработка со директорот Трајановски на Јавното претпријатие за државни патишта, објавуваме тендер за сите потребни студии, физибилити студија, еколошки студии, социјални студии за експресен пат кој што ќе оди Кочани – Виница – Делчево, а за скоро време ќе излезе и за експресниот пат Радовиш – Струмица, што значи дека сериозно ќе се инвестира покрај во Централна и во Западна Македонија и во Источна Македонија. Изградбата на овој пат е од огромно значење за целиот источен регион, бидејќи сегашниот пат е нискофункционален, ризичен и ги одбива инвеститорите и туристите. Експресен пат е пресврт во сите сегменти. Забрзаниот и ефикасен транспорт на луѓе и стоки со новиот пат на Виница ќе и донесе нов економски пулс и создавање подобри услови за развој. Општината сега влегува во нов развоен циклус, а експресниот пат ќе биде пресудниот фактор. Смета градоначалникот на Виница Митко Костадиновски. Источниот регион е место на живеење на речиси 200.000 луѓе, но патната комуникација е во катастрофална состојба. Од друга страна, тој располага со огромен производен и туристички потенцијал кој сега има хендикеп токму со патната инфраструктура. Крајниот исток ќе биде неспоредливо подостапен, но за него подостапни ќе бидат и сите останати општини, а првенствено Штип со клиничката болница, универзитетот, но и останатите институции. Овој пат ќе биде многу значи за целиот источен регион, не само за Делчево, а за сите општини кои се од крајниот исток. Затоа што овој пат, уште Кочани – Виница – Делчево, тоест експресен пат, ќе даде додадена вредност на живеењето во овој регион, затоа што граѓаните не само од Делчево, а и од внатрешноста на државата побрзо и полесно ќе патуваат кон Делчево и кон граница со Република Бугарија. Тоа само по себе ќе донесе повеќе туристи во овој регион, повеќе инвеститори во овој регион и секако побрза комуникација со остатокот од државата. Тука сепак станува збор и за сите институции кои што се надвор од Делчево до клинички центар Штип, до клинички центар Скопје и секако до главниот град Скопје.